Поштовани гледачи, ја следите информативната емисија на телевизија 3. Денови ве во жителите се соочуваат со недостигна вода и тоа повеќе часови. Според надлежните институции, покрај рестрикцијата на вода од 4 часа, попладне последни веденови вода за пиење нема и во ноќните часови. Во делови од градот, во текот на 24 часа, вода за пиење нема и до 10 часа. Во јавното предпријатие Стандарт велат дека проблемот со недостигна вода за пиење доаѓа с изголемена потрошувачка на вода, како и злоупотреба на водата за пиење за наводнување на земјоделски површини. Во делови од градот се наводнуваат и зелени површини. Реакцијата на дебарчани се големи и барат со право решавање на проблемот. Исто така, големи се реакциите на печалбарите и селениците кои го минуваат годишниот одмор во родниот крај. И ова лето во Дебари регионот пристигна голем број на наши селеници печалбари. Неофициално ова лето во Дебари регионот меѓу своите ги има и над 6000 печалбари и селеници. Во менувачниците во Дебар велат дека пристигнувањето на печалбарите и селениците од земјите на Европска тунија и Соединетите Американски Држави овозможи голем прелив на девизи. Секој во менувачниците се продават американски долари, евра, франци и други девизи. И покрај тоа што има големи прелив на девизи, во овие менувачници нагласуваат дека нема некои видни промени во промената на курсот на денарот со девизите. Курсот на девизите останови како што е определено курсната листа на Народната банка на Северна Македонија. Така еврото, средниот курс го има 61,4 денари, додека американскиот долар 54,8 со цел да се одржи животната средина и истата да не се загадува во Националниот парк Маврово на 18 август ќе се реализира голема еколошка акција кај крајбрежјето на Мавровското езеро. Големиот број на туристи за жал не се свесни дека расврлаат смет за си, на сите страни. Поради ова, општината Маврово Ростуше, Националниот парк Маврово и јавното предпријатие Маврово реализираат еколошка акција за чистење на сметот. Наведените институции барат широки поддршки на акцијата која ќе се спроведува во шест пунктови. Од општината нагласува дека убавините на националниот парк не треба да се загадуваат. Фудбалерите на Кораб кои се надпреваруваат во втората фудбалска лига Запад го одиграа својот четврти пријателски надпревар. Тие во Охрид ја победија екипата на Охрид со резултат 2:1. Головите за Кораб ги постигна Ујкан Муча и Башки Млама. На 24 август 2 започнува новата фудбалска сезона која завршува на 16 мај 2020 година. Управата на Кораб информираше дека Корапет подготвен за успешен настап во Лигата. Тоа беа информациите од нашиот регион. Продолжуваме со информациите од нашава земја. Владата ги затвори правно аспекти од Охридскиот рамковен договор. Тоа е констатирано на денешната седница на владата во дискусија за Охридскиот рамковен договор, подписан пред 18 години. Владата на Република Северна Македонија отвори дискусија за Охридскиот рамковен договор, кој беше подписан пред 18 години на денешен ден и се констатира дека оваа влада ги затвора прав во формалните аспекти од Охридскиот рамковен договор, како и трајната придобивка за граѓаните денеска. Продолжуваме да ги градиме едно обштество за сите, соопшти поседницата владината преслужба. По повод 18 годишнинат отпопеш... од попишувањето на Охридскиот рамковен договор, вице-премиерот и министерот за политички систем и односи меѓу заедниците Садула Дурако, вчера во Клубот на пратеници организира свечен прием. Владата формираше оперативен тим, кој како што велат од владата преку координиран пристап безкомпромисно ќе работи во борбата против криминалот и корупцијата и кој ќе биде составен од највисоки представници на институциите од извршната власт. Со оперативниот тим ќе раководи Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Министерот за култура Хусни Исмаили беше дел од караван од мој ДДВ, поставен во Рамстор маркетите во Палмол во Тетово. Тој пазареше во маркетот пошто ја скенираше фискалната сметка со помош на апликацијата на мобилниот телефон. Добиваат сите граѓани, а се полни буџетот на државата. Апликацијата или проектот е мощно лесно изводлив. Се прави после на платјање. Се зема фискалната сметка, се зема бар кодот што е на фискалната сметка, се посебна апликација што на телефонот и со тоа веќе граѓаните можат да ги повратат средствата и да си ги изголемат својот домашен буџет потенцира министерот за култура. Почитувани гледачи, ги проследивте информациите. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.